Капела Роса ви представува. Пишува подобро од многумина вистински поети, човеколюбива и хумана. Може би затоа избрала да студира медицина. Лекар, сега и специјалист, но во основа личност која не робува на стереотипите. Задоволна е од она што ѝ го нуди животот, кој некогаш е добар, некогаш и не. Оние кои добро ја познаваат ке речат, таа е мераклија за готвење, за чаша добро вино, знае беспрекорно да ја накити софрата, со мерак да ја гледаш. Има карактеристичен глас, одлична дикција која не знам дали е резултат на вежба, читање или едноставно дар од Бога. Денес одблиску со доктор Силвана Петрова Насо. Добре дојдовте во студиото на Тера. Добро ве најдов и да ви посакам уште многу успеш, уште многу успешни емисии, да ви се заблагодарам за големата чест што ми ја направивте да гостувам и во вашата телевизија, посебно во твојата емисија. И мене, исто така, голема чест. Ве познавам уште како средношколка и просто бев изненадена зошто една личност која што има страшни афинитети за пишување и рецитирање запишала медицинско училиште. До осмо одделение определбата ми беше стрикна, сакав да бидам хирург. Средното училиште малце ја промени таа одлука, затоа што во средното училиште трите последни години од средното училиште ми минаа како во сон, преоптоварени со многу обврски. Обврски и то сите врзани за културата. Поетски театар, манифестации, такмичења за рецитатори. И некако сите тие обврски малце поинако ја канализира одлуката, па сакав да студирам моден дизајн, па сакав да студирам јазици, па драмски академии. Меѓутоа, мислам дека филантропското во мене сепак победи и сепак последниот избор беше медицински факултет. Брилијантен студент кој што доживеа две војни за да добие една диплома. Тоа е ваша изрека. Започнавте медицински студии во Тузла, дипломиравте во Приштина. Да, јас често пати во шега со пријателите знам да кажам дека имам две војни, ни една споменица од војните, меѓутоа за среќа пак ја добив дипломата. Па така, јас сум студент југословенски, тогаш не беше многу битно каде ќе се запишите. Започнав во Тузла, па ме фати војната, па се префрли во Приштина. Во Приштина имав таа среќа војната да ме повторно закачи, тоа во последната година. Беше малце густо за дипломите, затоа што кога дипломирав на ректорот имаше атентат, па нема требаше да се опорави, па веќе се заостри односите, се блокираа границите. Да ми се испрати дипломата беше малце перипетија, морав да одам сама да се ја земам, да се пробивам со 3000 луѓе кои сакаат да влезат во Македонија. И сето тоа беше така, една возбудлива приказна која не заврши баш така многу брзо, потоа се поделивме како земји, па имав проблем со нострификацијата, бев меѓу првите кои требаше да нострифицираат, не беа усталени некои работи како ќе оди таа нострификација, но сето тоа заврши. Јас не памтам од моето школување факултетско, не памтам театар, не памтам кино, памтам многу полициски часови. Но, од друга страна, оно што ме прави среќна со ваквите студии е тоа што како лекар пак ја имав таа убава можност, сега убава во наводници, да видам оно што студентите во Скопје може би не можат да го видат во последните 20 години. Например, еден тетануска и новороденче, една лешманиоза, маларија, болести кои се во Македонија ерадицирани. Значи, нашите студенти во Скопје тоа го гледале на постери и го гледале на слайдови. Јас ја имав таа можност да видам и неколку типови на шуга, значи сето тоа да го видам во живо, што вака како лекар мислам дека ме прави побогата во искуството. За жал, вие припаѓате на една генерација доктори кои подолго чека за прво вработување во професијата. Повеќе причини има, јас луцирам две, не знам дали се реалистични или не, тогаш тврдеа дека тоа е хиперпродукција, премногу лекари и кадри од таа област, но и балканската пракса, секој да си вработува свој луѓе. Така, јас немам свој луѓе кои да ме вработат, јас сум дете на родители, сум посебно горда на родители работници, сум посебно горда на тоа, горда на фактот што морав за се во животот да си изборам сама.
И мислам дека тоа ме направи поцврста и тоа ме водеше во животот. Само 9 години поминав невработена, меѓутоа ни 9 дена не бев невработена, затоа што ваква каква што сум по темперамент, работев многу работи во тие 9 години. Значи, спремав деца англиски дома, па бев во Центар за култура и информации, бев во Орбис, бев во музеот, работев 5 години како преведувач од англиски, кореспондент по англиски. Од ништо не се странев да работам, се додека тоа можев да го дадам својот максимум во тие работи. Значи, бирав само нешто што мене може да ми легне и што можам навистина да бидам успешна во тоа. Така да, тоа 9 годишно искуство, мислам дека ме направи многу побогата. Се проба во многу гранки и така, беше интересно. Жалевте што тие 9 години не бевте блиску до медицината, меѓутоа бевте блиски до други професии кои што може би беспоја и со некои луѓе и нови познанства. Единствено, само ми беше страв да не го изгубам чекорот со медицината. Медицината е многу динамична наука, бара постојано да се прати. Да, 9 години беа многу. Дури кога ја добив првата покана за вработување на струката, искрено, прво што се јави беше стравот. Значи, дали сега јас после 9 години ќе можам да одговорам на предизвикот? Дури вака во шега со доктор Костурски, кога ме повика, викам, јас знам да напишам превод, патен налог, ама рецепта сум заборавила како се пишува. Но, полека, сето тоа се врати. А не жалев. Не, навистина не жалев, затоа што па тие 9 години, знаете какво искуство ми донесе убаво? Прекрасно. Средби со амбасадори, средби со интересни луѓе, еве вака во студио, манифестации кои беа навистина интересни да се одгледа, предизвик да се одговори на такви манифестации. Не жалам навистина. Како што напоменавте, професионалната кариера како лекар ја добивте од приватната здравствена установа на доктор Костурски и таму 6 години работите како матичен лекар. Кои спомени ги имате од тој период, на тие први 6 години, кога бевте поврзани со нешто што се нарекува база во медицината? Така. Спомените вака. Спомените се движат од една крајност во друга. Значи, кога седнувате со пациентите и кога имате мал број на пациенти на почеток, значи, прво ќе се сретнете со нивните животни приказни. Тоа искуство знаеше да измами по некоја солза, знаеше и по некоја насмевка, знаеше цело поплавне да се помине разговарајќи за човечки судбини. Значи, прво се сретнувате со тие работи како матичен лекар. Убав беше предизвикот затоа што тоа беа почетни години на приватното здравство, посебно за матичните лекари. Па така, некои работи беа неусогласени, па заедно се боревме за некои работи кај матичните лекари да се дооформат пакетот на услуги, базата на податоци како да се среди. Убави спомен. Потоа заминувате во Скопје, одлучувате да специализирате и не ме изненади одлуката тоа да биде медицинска биохемија. Предпоставувам инспирирани од доктор Никола Костурски, кој е еден навистина исклучителен стручњак кој станува збор за областта на нуклеарната медицина и неговата визија дека со професионална диагностичка лабораторија во приватниот сектор секогаш може да се допре до подобра услуга за крајниот корисник, а тоа се во случај пациентите. Така. Сите млади доктори сакаат да бидат хирурзи. Зошто? Не, зошто? Може би е некако како врво во медицината, мада секоја медицинска гранка има свој предизвик. Тоа беше визија на доктор Костурски, затоа што ние ја имавме биохемиската лабораторија. Меѓутоа, како се менуваа реформите во здравството, таа лабораторија стана во еден момент за обемот на работа кој го имавме, стана помалку инсуфициентна. Неговата визија беше да се прошири палетата на анализи. И така, докторот дојде на идеја да се формира диагностичката лабораторија заради потребите веќе на обемот на нашата работа. Со таа одлука во 2009 година, јас ја запишав специализацијата, затоа што диагностичката лабораторија по закон, носител на дејност мора да биде лекар специјалист во оваа бранша. 3 години помина во Скопје и од лани во февруари, значи од 2013 година, сум специјалист. Ја отворивме во меѓувреме новата диагностичка лабораторија. И така, беше за нас голем предизвик, меѓутоа точно за граѓаните на Битола е нешто ново што се понуди. Ново од многу аспекти. Значи, прво,
Понудивме една широка палета на анализи, која до тогаш во приватните лаборатории ја немаше, затоа што се држа стрикно до обемот на биохемиските лаборатории, не на диагностичките. Диагностичката лаборатория е малце повисоко ниво. Поголемиот обем на работа предвидуваше многу специфични анализи во смисла хормони, тумор маркери кои ние секојдневно ги работиме без закажување, значи да им се обезбеди брза, ефикасна и точна анализа на пациентите, затоа што тоа се пак анализи кои, знаете како, вас како пациент ви требаат брзо. Затоа што ако вие чекате ден тумор маркер 4 до 5 дена, во меѓувреме може многу други промени во организмот да се случат заради стресот. Значи, сега да избегнеме, диагностиката мора да биде точна, затоа што првиот чекор после анамнезата и разговорот со пациентот, некако првиот чекор најприродно е лабораторијата. Да, од тука да се тргне, затоа што сите процеси оставаат реперкусии во крвта, оставаат соединенија кои ние ги мериме и со тоа ги рачунаме параметрите, односно ги анализираме процесите во самиот организам. Значи, тоа на докторот кој вас величи му е итно потребно. Некој пат се работи за сати. Новата апаратура ни го возможува тоа, значи тумор маркерите се готови за час време, хормоните за час време, значи тоа е брза диагностика, а сепак од друга страна точна диагностика. Точно, покрај еден доктор Костурски, кој е таков специјалист, значи нема импровизација и тука секој пат треба да бидете спремни во одговорот, макар и јас, кога реферирам пред него, нема импровизација, значи мора да имате спремен одговор. Видите, исто така е една динамична специјалност, со оглед на фактите што медицината се менува, меѓутоа, па некои области во медицината се менуваат, да не речам и секојдневно. Знаејќи ве како љубопитна особа, како особа која што не се заситува со просечност, избравте специализација која што мора дневно да ја апдейтирате, што би се рекло, колку читате, интернетот е нели непресушно поле, меѓутоа сметам дека секојдневно откривате нешто ново, се во интерес на тоа да понудите најдобра услуга, зашто и во медицината дојде време на конкурентност, ако не се лажам. Конкурентност е она што најмногу не стимулира. Премисата до пациентот да ги доближиме и најсовремените аналитички методи е исто така мотив кој не води многу напред. Така да, затоа во диагностичката лабораторија за брзо време воведовме многу широка палета на анализи. Мора да се чита. Стручната литература во Македонија, искрено да ви кажам, и не ми ги задоволува потребите. Да. Затоа што биохемијата, медицинската биохемија граби со многу брзи чекори. На интернет ги имаме журналите на светските здруженија медицински за биохемија и тука некако можам да го задоволам својот апетит, затоа што тие точно прво апдейтираат секој ден нови анализи. Не сме многу, не каскаме многу зад светот со диагностиката, затоа што многу брзо и многу лесно со оваа апаратура што имаме можеме да набавиме реагенси да се работат анализи кои докторите брзо ги пратат и брзо сакаат да ги воведат. Значи, нас тоа ни е уште подостапно. Доставувачите ни се од светски ранг, соработуваме со фирми од светски ранг, така да многу брзо и многу лесно ни се достапни најновите анализи. И ние тоа се трудиме да го постигнеме во лабораторијата. Најново, еве, да кажам, дека го работиме комплетен тироидниот статус, барем за овој регион, многу сме најподполнети, да. Благодарение на стручноста на докторот што животот свој работен век го посветил на тироидната жлезда. Сите тумор маркери, значи, кои најчесто се фреквентни во Македонија, но и во последно време ги воведовме и брзите докажувања на патолошките агенции кои најчесто се среќаваат во гинекологијата. Значи, од еден херпес симплекс, од една кламидија, од кандида, за да можеме брзо да одговориме на барањето на лекарите. И барањето на пациентот. Знаете како сега вие немате време 4 дена да лутате по доктори. Ако можете одговорот да го најдете за брзо, изборот е лабораторија Костурски. Силвана Петрова Насух е моја денешна гостинка, доктор, специјалист по медицинска биохемија, меѓутоа добар
соговорник, почитувач на убавиот збор, ќе зборуваме и за многу други теми. Останете со нас, имаме сосем кратка пауза за реклами. Денес одблиску со доктор Силвана Петрова Насух. Како успевате да ја стекнете довербата на пациентите? Вие имавте една, да кажам, теренска работа, прво како матичен лекар, кој што е најтешкиот, ми се чини, прак, ама денес веќе работите на специфики кога треба да се обрне повеќе внимание и на вистина оние кои што доаѓаат да бидат сигурни во она што го прават кај вас. Кога работам на довербата на пациентот, тогаш се водам од две премиси. Трпение и нема суета. Трпението е најважно. Затоа што и денес, кога работам како специјалист, мада тоа не ми е во описот на работните задачи, јас многу често сакам да поразговарам со пациентите, многу често и боцкам и земам крв. Додека трае процесот на земање крв, сакам така прилика да прашам зошто сте кај нас, што ве мачи. Пациентот ќе ви каже 1000 податоци. Значи, ќе ви каже оно што не му е битно, па макар и од 58 година навака што се случува. Но вашето трпение е тоа кое ќе се избори да дојде до вистинскиот податок. Оно што вам ви треба, оно што вам ви е важно како лекар, за да знаете понатаму што очекувате од тие анализи, која анализа очекувате дека ќе биде повишена или намалена и кој дел од организмот е зафатен со одредено заболување. И втората премиса која секогаш ме води кај довербата стекнување кај пациентите е тоа дека медицината не трпи суети. Јас и како матичен лекар, што на колегите им беше многу чудно, знаев да го дадам картонот лекарски на пациентот и да кажам, повелете, побарете второ мислење. Што, например, многу малку колеги тоа го прават. Затоа што сепак двајца доктори во медицината можат да мислат различно, а користат за пациентот да биде огромна. Тимската работа во медицината е од пресудно значење. Значи, вие кога имате, без разлика дали се работи за конзилиарен тим, од неколку специјалности, или се работи во тим, во едно одделение, мислам дека е за успехот на, за лекувањето на пациентот е од пресудно значење. Зборуваме за современ став на современ доктор кон пациентот, зашто нели постоеше тоа убедување дека повисоката вредност која што ја наметнуваат некои ваши колеги ја уби професијата медицина, значи ја уби медицината како професија и како да се врати се довербата на луѓето. Знаете како многу тешко се стекнува довербата, му уште пократко или полесно се губи. Довербата се стекнува со искрен сакам пристоп. Да кажам, дали луѓето скептично доаѓа? Тоа ме интересира. Дали уште постои тоа во смисла не кај вас конкретно, кај лекар кога се оди со голема скепса? Доаѓа. Да? Точно. Јас жалам што морам ова да го признам, меѓутоа доаѓа. Доаѓа точно заради, апропо, муабетот кој предходно го правевме. Значи, одредени суети сакаат да се дозволат себе си да се гледат како непогрешливи во својата струка, па сега се то друго е погрешно диагностицирано и погрешно третирано. Кога вие ќе залутате меѓу две до три такви порти, веќе немате доверба во никој понатаму. Жалам што меѓу колегите тоа се случува. Тоа противење на ставот на предходниот колега не мора секој пат да значи дека води до тоа дека вас ке ви издигне како следен лекар на некој поголем пиедестал. Не, само тоа значи дека пациентите глобално ќе изгубат довербата во нас. Затоа, пак ќе речам, трпеливо со пациентот, искрено со пациентот. Многу пати знам да им кажам, ако треба да направиме 5 анализи, ајде да направиме 7 анализи. И дај Боже јас да грешам. А сите 7 анализи да се во ред, да сме ги направиле еве за џабе, да речем. Подобро отколку да направиме 2, со кои јас сметам дека да, јас нешто може да видам, па во другите 5 да се заскрие нешто што понатаму може да даде потешки последици. Значи, искрениот однос кон пациентот, искрениот однос и во смисла на тоа, па не мора да се прават отпоки анализи, затоа што финансиски пациентот тоа трпи. Значи, циљано да се направат оние анализи за кои сметаме дека ќе ни дадат одговор на поставените прашања кои пациентот ги има за својата здравствена состојба. И трпеливост. Да бидете стрпливи, да дојдете точно до она што вас ви треба како податокот и ќе ви кажат се.
Те размислувале што би била следна висина во вашата кариера после специализацијата и ова секојдневна пракса која што ја работите? Па, следна... Субспециалност, што посебно ме фасцинира. Така. Има една субспециалност која посебно ме фасцинира, меѓутоа, за жал, ја нема во Македонија, тоа е диагностика, која покрај медицинска биохемија ги опфаќа и визуелните методи. Значи, ултразвук, магнетна резонанца. Тоа во светот е некако комбинирано и е воедно, и се вика диагностика. За жал, кај нас е како две засебни гранки. Но вака искрено да ви кажам, онолку колку што можам, го пратам и тој дел од диагностиката. Диагностиката е голем предизвик во медицината. Терапијата денес со ваквата поставеност на Министерството е малце олесната затоа што имате протоколи. Протокол имате за лекување на таа болест, меѓутоа диагностиката е широка и ви дава рамка да размислувате сам. А протоколот си е протокол. Со таа болест, тие лекарства, толку дена, толку боледување, нема повеќе. Истражувањето во вашата бранша се скапи. Каде е Македонија на тоа скалило на науката кога станува збор за диагностиката, односно следењето на биохемиските параметри при диагностицирање на одредени заболувања? Јас многу сакам во нашата палета да имаме уште многу анализи, да ги воведеме, затоа што апаратурата ни го дозволува тоа. Современите апарати кои ги набавивме во последната година дена ни дозволуваат тоа. Меѓутоа, она што не ни дозволува да се шириме рапидно во таа палета е интересот. Ние можеме да ги набавиме, меѓутоа, ако тие анализи не се барат, ако тие анализи не се трошат, а тие реагенси имаат одреден век на трајање. Значи, вие не можете да си дозволите луксус да набавите премногу широка палета за која ќе нема интерес, па на тие реагенси ќе им помине рокот, па ќе треба да ги фрлите, затоа што се неупотребливи. Цените и добавувачите се тие. Мислам, сега само останува изборот наш, каде и колку ќе набавите. Искрено, јас сакам уште многу повеќе анализи, тоа е тенденција и на доктор Костурски, меѓутоа интересот за анализите е оно што ги диктира побарувањето во лабораторија. Вашиот сопруг е познат археолог, го знаат битолчани и пошироката јавност, особено стручната, и на вистина ме фасцинира таа брачна комбинација на доктор и археолог. Тоа е комбинација на практичар и естетичар. Онаму каде што дома завршува практичното, почнува естетското и обратно. И јас сум венчана за археолог и за вечната дилема, дали сме антички македонци или словени. Со тие две работи сум венчан. За какви теми заеднички најчесто дебатирате? Па, еве, ова не е главната дебата. Да, а и медицински? Патем, јас сум дома античката македонка, а сопругот има свој став. Ке си го изнесе самиот. Медицинските теми, онака колку не засегаат за личното здравје. Сопругот повеќе се интересира за реформите во здравството, затоа што, нели, како пациент, тој е од другата страна на браншата, го интересира што е она што може како пациент да го добие или го губи со новите реформи, колку брзо може да стигне до специјалист и дали може жената му да му среди некој термин побрзо. А главно, најчесто дома разговараме за историја. Баш убава тема. И сега, кој сегмент од таа негова на вистина необична, убава, многу недокажана, па и докажана на свој начин професија, вас како интелектуалец особено ве фасцинира? Кај него ме фасцинира страста кон ископувањето. Значи, кога ќе почне летото и кога ќе почнат проектите за ископување, кај него се чувствува еден посебен сјај, значи посебно сјај, тоа го мое предизвик, мое так барањето на аналогии за секој ископан артефакт, сместувањето, датирањето во која епоха спаѓа, од кое време е ископано, за што служело и така натам, тоа посебно фасцинира кај археолозите, општо кај сите. Го распрашувате која ќе се врати од работа или сам кажува? Секој ден. Па така, сопругот ми е малце тежок на зборови, меѓутоа така, ако го запрашате, знае да почне една приказна и убаво да раскажува. Хобито е нешто што сите ние го имаме. Јас мислам дека преку хобито открива многу за луѓето кои што
се мои пријатели и за луѓето кои што доаѓаат да разговараат со мене во емисијата, па на тој начин си правам, не знам, можда има некоја психолошка матрица во целата работа. Знам за рецитирањето, за пишувањето поезија исто така. Какви други хоби активности имате, кои се тие? Следно и доста големо хоби ми е шиењето. Да, еве тоа. Да, сакам да креирам, сакам да кројам и сакам да шијам. Сакам да носам уникатни работи. Дали ова е ваше дело? Да, и палтото, и фустаното. Да, моја креација. Сакам да шијам. Тоа исто така ми е еден уметнички предизвик. Рецитирањето така. Мислам, мене најмногу ме знаат по рецитирањето. На почеток во кариерата лекарска ми сметаше затоа што ќе влезе да се запишат за матичен лекар. А, докторката што рецитира. Некако на почеток ми беше непријатно. Меѓутоа па вака кога ќе се размислам колку доктори компонираат музика, свират виолина, пишуваат поезија, без разлика дали влегле или не влегле во амбуланта како е Денанте Поповски. Па си велев, па што тоа треба да се прифати како дел од мене? Па да знаете дека сум имала доста доктори кои што биле гости во мојата емисија, кои што имале хоби, кои што го донесле до ниво на професионален ангажман. Па земите го врчак, професор. Да. Фантастичен креатор. Да. Своевремено имавме ние на манифестација докторите низ уметност. Uh-huh. И таму учествувавме докторите, меѓутоа со нашата втора страна. Па да се зачудите, па манифестацијата траеше 2.5 часа. Мислам, и то не бевме сите пријавени. Да. Секоја година имаше нов избор, па имаше доста поети, доста луѓе кои музицира. Да, слика. Слика, така. Па имаше една година, се сеќавам, во фоајето, кога заврши манифестацијата, имаше торти. Направени од доктори и докторки, така, и беа многу интересни, искрено да ви кажам. Интересно. Ја нема таа манифестација, за жал, меѓутоа вака може ми остана во секја. Може да е возобновите, добра иницијатива. Ова со тортите ме асоцира на мојата најава, што ми ја шепна во увото една ваша многу добра пријателка, мојата колешка Светлана, и која што навистина пријатно ми изненади и ми кажа дека вие фантастично готвите и дека не е тоа само убаво да се јаде, туку и перфектно изгледа вака за око. Па тоа дека убаво готва, мислам дека се очитува на мене, нели? Да, значи храната не е само да биде вкусна. Храната прво ја јадеме со очи. И јас, верувајте, и за дома кога сервирам обична салата на тафтел, сакам да биде убаво средена. Сакам естетското прво да го каснам естетски со око, па после да го пробам вкусот. А сум гурман, сакам да готвам. Како би се опишале себе си со една реченица? Непосредна, комуникативна и практична. И искрена. Под некој пат ми е мана, искреността, но е исто така дел од мене. Што секогаш успева да ве налути? Лицемерието и лагата. Мислам дека нема потреба да ме лажат. Затоа што мислам дека имам доста широки граници, да сватам и кога не треба да ме лажат. Значи, кога е тешко да се соопшти нешто. Може би нема да ве оправдам, меѓутоа во секој случај ќе се обидам да ве разберам. Што секогаш ве прави среќна? Насмевката искамчена кај другите луѓе. Потикната од вас, претпоставувам. Да, затоа што вака важам меѓу своите пријатели како човек со добра смисла за хумор. Сакам да ги насмеам, сакам да влезам во друштво, да кажам 2-3 добри вица и да речам, ај сега пријатно ја се заминам. Дали е тоа по што ве препознаваат вашите блиски пријатели? Колегите родни? Најчесто. Да? Да. Без што не можете да издржите во текот на еден ден? Без распоред на активности. Не можам да замислам ден и да речам дека, еве, утре денот ми е резервиран, ке лежам, ке спијам. Не можам. Што би правеле секој ден кога би можеле? Би кроела. Да, затоа што кроењето од сето тоа уметничко хоби, кроењето ми е некако најголема релаксација и обично кројам доцна на вечер. Кога ги немам дневните обврски, обичните дневни обврски, и кога можам да бидам релаксиран и да се посветам на кроењето, затоа што ножиците врз материјалот сечат само еднаш. На што е најтешко да кажете не? На молба кога ме молите нешто за дете. Тогаш? Не можам да им одолеам, да. Имате ли омилена боја? Сите нијанси или лава? Е, сега едно што особено ме интересира на жена која што ја познава поезијата многу добро, омилен поет или поетеса? Омилен поет ми е Анте Поповски и најчесто вака кога рецитира поезија, најчесто сакам да ја рецитирам неговата поезија,
Гане Тодоровски и Михаил Ренчев. Странските поети не би ви ги набројала, затоа што се странски. Нека си ги сакаат во своите држави. Јас си ги сакам нашите поети. Има ли некој стих од таа поезија на тие тројца великани на македонската поетска реч, кој што ве опишува вас? И можете сега да ми го кажете. Последно од Анте Поповски што рецитира, беше последната повелба на Хадриан, ја рецитира во Хераклеја. И одеше: «Ах, вие во мои римјани! Ах, вие мои римски легии! Толку простори поробивте, а не сватифте дека не сте ги допреле коските на македонската земја». Значи, најчест тоа беше почетниот стих и стихот кој навистина ме зароби во неговата поезија. Затоа што толку малку кажано во два стиха, толку многу речено, се среќава само кај Анте Поповски. Јас се трудам, меѓутоа мојата поезија е малце по-лирска, по-елегична, а тоа е навистина силен и компактен во стихот. Кои три моменти за вас се најзначајни при средба со една личност? Еве, прва средба. Да прва средба. Прво ми е важно говорот на телото. Значи, дали се браните од мене, дали се штитите. Важно ми е дали со каков тон пристапувате, значи, дали се крие некаква ароганција или сте топла личност. И на крај ми е важно дали можеме да се насмееме на заедничка тема. Многу добро. Објаснавте. Навистина, три нешта за кои што еве јас лично не сум размислувала, ali говорот на телото, многу зборува. Многу зборува. Да. И посебно при првата средба затоа што ве среќаваат луѓе кои не ве познаваат, нели? И на некој начин некој пат може да и природно се бранима непознатото. А може да излажат тие три први сигнали некогаш, па да откриете нова личност. Говорот на телото многу пати и не го контролираме. Да. Тој не лаже. Може да ви излажат на смевките затоа што некој пат се смееме од куртоазија. Може да ве да излаже пристапот, затоа што некој па тако нешто очекувате силно од некоја личност, може би ќе се подредите во некој лесно сервилен однос, меѓутоа говорот на телото не е нешто што го контролирате. Ако ви од оваа страна го познавате доволно науката, односно говорот на телото, ќе знаете многу работи за кои соговорникот и не знае дека се ви ги кажа. И сега нешто ми е жал да кажам за крај, зашто времето е секогаш најголемиот непријател, особено кога за соговорник имате личност која што навистина прави времето да изгледа многу-многу кратко. Која е најпозитивната мисла која што некогаш сте ја слушнали и сте ја запаметиле? Најпозитивната мисла дека љубовта го движи светот. Но, да ви кажам, па има една мисла која многу често ми се врти во главата и јас премав една манифестација за жените, за женското здружение. И требаше да се прочитаат неколку паметни мисли за жената. И едно, верувајте вака, ама мислам дека до крајот на животот ќе ми остане во сеќавање. Тоа е мудрост од Оноре де Балзак и вели: «Жената од ништо може да направи три работи: шешир, салата и кавка». Та ми остана вака како мисла, која често пати ме подсеќа дека сум жена. Е па затоа и лирската поезија се родила, нели, од тие такви некои слични причини. За крај, давам шанса на моите соговорници, доколку сакат да ми постават прашање, како еден реванш за цело моје испрашување од цели 45 минути. Така, познавајќи те многу одамна, како што се познаваме, јас би сакала да те прашам. Прво, дали би сакала да прашам едно официјално прашање? Јас планирам летово да издадам збирката. Дали вашата телевизија ќе сака да го проследиме заедно тој момент, да го поделиме заедно тој момент? Одговорот е да. Добро. Долго очекувана, долго пријателите веќе ми се лутат зашто толку се доцни. Јас сакав со еден поинаков пристап да го направам тоа, значи не да се издаде книгата па после ако има прифатеност или не, јас ги рецитирам моите песни и публиката е таа што дава одговор дали тоа вреди да се срочи во корица или не. Тоа, до сега сигурна сум дека ќе биде некој навистина необичен настан. Па спремам да биде многу повеќе уметнички настан отколку да биде чисто ете техничка промоција на книгата, да. Дали ќе се радуваме заедно? Сигурна сум дека ќе се радуваме заедно.
знаеш како, Силвана, има личности кои што ги среќаваш секојдневно, так. И тоа фино функционира, ама има некои личности што ги среќаваш ретко, ама кога ќе ги сретнеш, како вчера да си се разделил, таква е мојата врска со тебе. Генерацијски имаме некоја мала разлика. Меѓутоа, се секевам уште на моите средношколски денови и предходно, кога на видикот ќе ти се појават некои личности кон кои што стремиш, една од нив си ти. Мислам дека не само што ќе се радуваме заедно, туку ќе направиме тие работи да изгледаат медиумски, онака како што треба добро да се спакува, зашто, како што кажа, промоцијата, јас ја доживувам како визура на оној кој што работел на делото. А се повеќе личат на технички средби во кои што некој нешто чита, па рецензенците нешто ќе кажат и тоа е тоа. Така што од тебе очекувам многу, а ние ќе направиме многу повеќе за тоа да изгледа телевизиски одлично. И на крај она што ме задолжи, тоа е прашањето. На што се должи твоето убавина? Па мислам дека убавината е многу релативна работа. Исто како и љубовта, не знам колку може таа да се образложи. Внатрешен мир, потрага по она што мислиш дека те прави среќна. И мислам дека и работата дека те исполнува, да, секогаш, па да. Јас денес снимав три емисии, ова ми е трета и колегите ме прашуваат: "Не си уморна?" Јас вам најубавиот ден работен во тера ми е секогаш кога ги снимам емисиите, зашто тогаш сум јас вистинската јас. Се останато е нешто што е во сивата зона на менаџирањето и тогаш има секакви правила, а овде сум она што сум јас, ме прави среќна. И не знам, може би ќе се уморам еден ден, па ќе смислам нешто ново, али во суштина, јас се надевам дека еден ден кога ќе се умориме од сцената и од ова што го работиме, дека ќе имаме квалитетни генерации кои ќе не наследат. Апсолутно. Јас тоа го очекувам. Да. Го очекувам во делот на конферансата, го очекувам во делот на рецитирањето и сакам тоа да го видам во овој град. Сакам да го видам, искрено. И јас искрено се надевам. Иако ме плаши општата не слика, интерес. Се помалку интерес. Еве, за новинари кога имаме конкурс, се уват најчесто луѓе кои што имаат други професии, што не е пречка. Јас напротив, мислам дека тие може да бидат подобри новинари од новинарите кои што завршиле новинарство, без навреда. Меѓутоа, кога новинарите завршуваат новинарство и не се заинтересирани да работат во новинарството, тоа почнува ме прави малку скептична. Так, да, да предадеме тоа што знаеме и да не наследат подобри генерации. Или не се даваме до тогаш. Многу ми е драго што денес имав можност да разговарам со тебе, што одвои време да дојдеш и што начнавме теми кои што зборуваат дека сестраноста на личноста е нешто на што се работи. Таа може да е вродена предност, меѓутоа и нешто на кое што, ако континуирано се работи, па прекрасно е да имате докторка која што знае фантастично да рецитира, па и да пишува поезија. Налето се гледаме на промоција. Добре, се разбира. Ќе се радуваме заедно и мислам дека ќе биде нешто многу интересно и нешто надвор од вообичаените шаблони на промоциите. Да. Благодарам уште еднаш. Благодарам и вам.